Во летниот период, кога, како што неколку пати веќе имаме кажано, се зголемува бројот на жртви во сообраќајот наназад гледано во годините, значи анализите покажуваат дека токму јули и август се критични месеци кога мораме да обрнеме повеќе внимание на почитување на сообраќајните правила и прописи. Се разбира, покрај превентивните активности, Министерството за внатрешни работи спроведува и репресивни активности, односно санкционирање на сите оние кои што не ги сваќаат овие апели и превентивни пораки и повторно продолжуваат со непочитување на сообраќајните правила и прописи. Во текот на вчерашниот ден имаме 556 возачи кои што возеле пребрзо на територијата на Република Северна Македонија и за жал тука имаме возачи кои што возат со дури над 50 километри на час над дозволеното, што е исклучително опасно. Се разбира, ги санкционираме и пијаните возачи, имаме 170 санкции синоќа за возачи кои што управувале возило под дејство на алкохол.